третата емисија од серијата Пари, професор Васил Грифчев ќе говори за инфлацијата во светот. Професор Грифчев, кажете ни нешто за постанокот и еволуцијата на инфлацијата. На прашањето кога се појавила првата инфлација во нашата планета, не може да се даде дециден одговор. Не затоа што не би сакало да се даде тој одговор, ами затоа што не постојат веродостојни податоци од кои би можело со полна основа да се заклучи дека инфлацијата настанала во тој век, во таа година и слично. Оно што може да се каже врз база на веродостојни извори, тоа е дека инфлацијата можела да се појави само тогаш кога се создале одредени условија. Тоа значи кога се нарушени одредени економски односи и економски закони. И второ, што може да се каже во однос на појавата на инфлацијата, тоа е дека таа не е куриозум на 20-тиот век, 19-тиот век или 18-тиот век од оваа наша ера, ами таа се појавила многу, многу одавно, дури постојат веродостојни